Ако може малку повеќе за тоа што го зборувате и во самата анализа и нели конекцијата која што ја направивте со операцијата Мала Преспа и српските избори. Па изедначувањето на нашите избори кои беа во минатата деценија би рекол, особено па и целата мината деценија, со оно што се случуваше деновија во Србија е многу очевидно. Тоа се однесува како на начинот на кој се накалемувани гласачки ливчиња по пат на гостувачки државјани, да ги наречем по наводници, така и со медиумите, за кои се сега исто така многу интересни, во контекст на тоа што постои силна монополизација на оние прајтајм медиуми во рачете на владеачката група, да речем, или политичка партија, што таму постои. Оно што се случуваше кај нас, знаеме сите, и Цивил многу добро го следеше сето тоа. Тоа беше со гостување на лица кои не се наши државјани, кои по никаков основ не можат да бидат гласачи тука, бидејќи немаат никаков постојан престој. Тие што нема постојан престој, одеднашка добиваа лични карти и може да одат да гласат на повеќе гласачки места. Се работеше за еден вид на каравани, кој почнува, да речеме, кога се однесува на гласачите од Мала Преспа, почнува од Ресен, па продолжува во Охрид, каде и во двата града се гласаше, па во општина Дебарца, па по патем и општина Кичево. Колку што ја се сеќам, единствено Тетово и Гостивар беа прескокнати, немаше толку многу време, за да може во Скопје да бидат искористени на оние места кои тогашната власт ги сметаше за слаби точки во однос на гласачките места. Тоа беше пред се Обштината Центар. Исто како што се случува сега со Белград, односно не само со Белград, веќе денес имаме и нови докази дека такви луѓе носени од Република Српска, дури и од западниот дел на Република Српска, да речеме како што е градот Дрвар, така, кои се прилично далечени. Но и од источниот дел, како што е градчето Рудо или Бјелина, и исто имаме ние сега, се уште не е јасно дали тие гости од Босна гласале само во Белград, за кој што постојат светоштва, мислам, повеќе од очевидни светоштва. Тука и во попатни градови, како што се Шабац, например, каде по се изгледа, према проценките, и покрај нив Шабац изгледа дека е добитнички град за опозицијата, меѓутоа, они имаат веќе докази дека се работи за прилично импозантен број на луѓе што дошле и гласале од источна Босна и Херцеговина, барем кај нив. Истото се случува, нали, се разбира со Белград, бидејќи Белград беше веќе посочен како, да рече се, изгубен град со сите оние протести што се случува таму и кои не беа наивни, се разбира. Тие се главно насочувани, за разлика од Скопје, во периферните делови на Белград, како што се помали општини како Јајнци и така натаму, каде што веројатно се проценувале дека нема да би паднат во очи, меѓутоа тие влегуваат во вкупниот збир, додека централните општини како што се Вождовац и така натаму, толку немало притисок. Меѓутоа издавањето на лични карти е импозантно, само за Белград се 40.000 лични карти издадени. Податоците што ги гледав јас низ архивата на Цивил покажува дека во Скопје се 2000 жители на Мала Преспа добивале лични карти како да живеат тука. И некој се работи за граѓани, со гласачи кои се сите концентрирани на две адреси во Скопје, во централното подрачје, ќе знаеме дури и тие згради се тука, кај училиштето Песталоци се, и припаѓаат на собственик, чија сестра е позната партиска активиста на тогаш владеачката групација. И во Белград,
исто тие гласачи од Преспа се случуваат истите, да речем помал, да не е тоа трагично, би било и комично, нали? Да се држат за рака, да одат се губат по улиците, не можат да се снајдат, некој од нив се прфат во голем град. Просто е тоа неверојатно идентично, а и очекувано. Ние како држава поминавме низ истиот тој процес и навистина е симптоматично што тие рефлексии се пренесуваат во Србија и во Белград. Колку, дали всушност опозицијата ќе успее да ги поништи изборите? Веќе тоа им е целта, значи ги сакаат да ги поништат изборните резултати. Кои се вашите прогнози? Во тој контекст би ве прашала, во тој контекст би се надоврзала и како изборите во Србија ќе се одразат на регионот? Па, морам да речам дека прво меѓународната заедница за прв пат, иако се уште користи дипломатски речник, од својот извештај, сепак оди чекор понатаму и отворено говори дека се работи за огромни нерегуларности. Никој не може да замежи. Впрочем, и самиот факт дека ниту еден западен лидер не му честиташе победа на председателот на државата, иако тој сега се вади дека тие нема што него да му честитаат, затоа што не биле председателски избори на Рим, и тоа немаше. Значи, не се признава за регуларни избори. И тоа е многу релевантно. Му признава, нали, само Путин и Ердоган. Орбан, точно, неговиот северен сосед Орбан. Кај нас имаше, мислам дека беа малце пожестоки тие реакции на меѓународната јавност, особено на амбасадорите што беа тука акредитирани, и беа спомена холандската амбасадорка, која тогаш е и во контекст на екипата на Цивил, одеше по тие избирачки место и баш ги се соочуваше со тие гласачи, ги прашуваше од каде се, шо се, во која улица ќе гласат, тие не знаја да кажат улицата каде што се наоѓаат и така натаму. Седно, меѓутоа, малку е тешко тоа да го прогнозирате, а постојат регуларни органи. Регуларните органи, се разбира прво, комисијата која е надлежна да ги спроведува изборите, изборната, која еве веќе и во второто ниво, се однесува како ништо да не се случило. Мислам, тоа е едноставно во оваа ситуација, може би очекувано, иако сепак секогаш има некаква разлика. Така се однесуваше таа изборна комисија и во времето на Милошевиќ. Меѓутоа, сега сите актери од тие красни 90-ти години велат, Милошевиќ не се осудуваше да увезува гласачи. Он можеше да ги краде внатре гласовите. Меѓутоа, сега имате вие ситуација, не само што имате и увезувани, меѓутоа имате гласачки личиња кои се сосема, кои се допечатувани и кои се разликуваат по бојата во однос на оние што се регуларни гласови. Така да имам милион докази. Гледате дека сепак системот во Белград е загрозен, со самото тоа што веќе сношти председателот Вучич говори за тоа дека за ова незадоволство стои една голема надворешна земја. Можеме да предпоставиме која е. Ја би рекол тука, али има една голема странска земја која е многу задоволна. Тоа е Русија. Од ова како се одвиваат работите. Прашањето е на легитимноста е многу тешко да се очекува, зошто заради тоа што во рамки на опозицијата сепак постоја различни, дури четири беа вкупно, значи владеачката, социјалистичка партија и една беше центристичко лева, едната е десна, десна групација на партии, кои рече се сите излегува, рече се сите излегува од трката, бидејќи не го помира цензусот. Нивното незадоволство се уште не се артикулира, што е малку необично, бидејќи тие секаде за многу малце не влегуваат во кругот на оние што ќе поминат. Место нив влегува една јасна, отворена една провладина партија која се вика НИЕ, тоа е на еден професор кој вака служи обично за подсмев, а меѓутоа
тој, да речеме, ги држи изборите во Белград во своји раце. Тој има 6 пратеници, или како ги викат, кај на се советници, кај не се пратеници, во градскиот парламент. И е многу необично што би можело да се случи. Јасно е дека тоа може да се очекува, дека барем партиите од, рековме, од десницата не го поминаат цензусот, со исклучок на ова ние. Ако пратениците од левоцентричката опозиција нема да одат на... Веќе ќе се постави регуларността на друг начин, ќе се воспостави. Таа мислам дека единствениот начин да се обескрабри власта да го протрука овој изборен циклус. Тоа ќе се случи веројатно и во парламентот. Во парламентот знаеме таа левоцентричка освои 23,7 и еве утринава го слушав еден наш колега од главниот уредник на магазинот, магазин се вика, неделникот магазин, кој подсети дека првата победа која има освоено Вучич е со 23%. Ама победа. Значи, 23% било доволно да победите во едни нормални услови кога имате многу партии. Не е нормално да имате 50 или не знам 45%, тоа веќе не е нормално секако. И второ, тој тогаш исто се жалел многу дека бил покраден. Мислам, тоа можете да замислите каква е таа се. Само што не рекол дека тоа е Мајдан и дека тоа е, а зашто тој би бил Мајдан во тој случај, дека тоа за него, за тоа стои некоја голема сила. На крајот, на крајот, што го доби изборите без оглед на се. Мислам дека тоа отприлика ќе оде во таа насока. Значи, можам да предвидам дека ќе има една малку подлогорочна криза, дека нема да функционираат клучните институции и парламентот, законодавната власт, а како ќе биде односот во регионот, секако ќе биде неповолен, затоа што пред се имаме ние јасни, очевидни докази за мешање на соседни народи кои се имаат своја држава и кои се дури некои од нив и функционери во таа држава. Ние видовме дека Додик беше првиот што му честиташе на председателот Вучич и стоеше ветав зад него, а лево од него, покрај премиерката, седеше председателот на парламентот на Црна Гора, Мандич, што е тотално невообичаено. Мислам, што е неговото место таму, он е председател на парламент, што бара тој таму, што била неговата улога за да седи на пресот, на главниот прес, освен да се добере до милоста на председателот Вучич. Прво, значи, барем тие релации за кратко време ќе изведат во јавност. Ти издежат, не, во Црна Гора има сериозни реакции сега. Како спекулации и теории на заговор, барем во српските медиуми тоа нема да не достига. Кои се вашите видувања, кои се вашите прогнози, господине Костовски, што можеме да почекуваме дополнително од пропагандните машинири во наредните месеци? Прво, можеме да очекуваме нешто што сигурно и се случувало и ќе се случува, тоа е дека нема да имаме никаква институционална одбрана од тие наративи. Тоа е многу важно. Ние имаме еден тотално, јас ќе го речем, безопасен навидум, меѓутоа тоа е сепак контрапродуктивен една институција како е своја агенцијата за аудиовизуелни медиуми. Дали се сеќавате дека тие некогу му забраниле нешто? да емитува, еве, дури имаше некакво као квази сообщение кога веќе државната политика рече не може Russia Today. Представам дека има и Спутник. Меѓутоа, Спутник е постојано присутен, тој има редакција во Белград. Онде се преземат сите, почнувајќи од политика, па до сите помали ова извори на информирање, кои кај нас едноставно се пренесуват. Мислам, Цивил имаше интересна анализа на Айденон, да речеме, треба се кажат тие работи, затоа што се директно присутни. Ние имаме присутност на интересите на Лукоил во Македонија, преку нашата енергетска зависност, а Лукоил е, односно, нафтениот увозник, е газда на телевизијата Телма. Јас и веќе со години зборувам дека Телма е исто така заразена со таа руска пропаганда. Значи, плодно тло постои. Зборуваше сега Путин, нема повеќе од 10 дена, ми се чини, во својот говор за тоа, јак би го нарекал, до каде се простира Русија. Ние сме тука.
затоа што тој таму ги сами по себе ги смета сите словенски земји, особено оние каде што е респектиран рускиот јазик, руската култура. И знаете, мислам, тоа се виде уште првиот ден на војната. Истите тие кои ние ги знаеме, кои сметаме дека се русофили меѓу нашите колеги, те тврдеа дека војна нема да има. Дуи сам ше веќе тоа очигледно. И замолчаа малце кратко време. Меѓутоа, се имаат присутност на сите медиуми. Имаат присутност и тоа го шират, се сеќавате, како тоа беше протест, зашто не се... се во театарот нема руски класици, не знам, нема руски балети и така натаму. Извинете, не е Македонија таа и нашите институции кои ги злоупотребуваат руските великани во културата. Напротив, еве сега и во својот говор, значи Путин ги злоупотребува. Како можете вие да се пишете, од каде вие сега дека Толстој ја поддржува вашата политика во светот, вашата империјалистичка политика? Зашто зад не забистоил, не знам, и Тургенјев, и Достоевски, или не знам, или Чајковски, смислите се тие. Меѓутоа, крајнеш не се прифаќа, него се прифаќа обратно. Да, ние ако ја осудиме инвазијата во Украина, ќе ги изгубиме тие, нема тие класици, културата, нашата, без малку, нашите културни столбови ќе ги изгубиме. Превртени се тие вредности. Превртено е тоа вредности и во историјата, и во поглед на се. Јас сама сам ќе подсетам на некои примери кои се многу драстични. Беше прикажувана на хумористична серија многу долго. Веднаш после нападот на Русија на Украина, во која Зеленски има една главна и комична улога. Да, да, нема ке да чете ништо врска со војната, меѓутоа, пазете, човекот кој ја командува фронтот, кој постигнуваше страшни успеси во почетокот, да вие го прикажувате во една комична позиција, и не имавме ситуација кога учителките им објаснуваат на учениците во македонските школи. Ајте, гледате кој е Зеленски, вика, тој е еден комичар, еден нема врска, вика, тој нема, да, комедијант, усвари, да, уште по-добро, може би добар. Тоа се крупни тези и добива ова, гледам дека тоа се има некои трансформации. Обично во разговорите од кај што произлегува руската политика, руската пропаганда, често се дават на неуки новинари. Неуки новинари кои дури и за прв пат, да речеме, се кај нас, кои носат читни вести. Одеднаш кај му дадете да води прашање од глобална политика. Добро е што сме сега во НАТО, наслов на овој емисија се емитува во неделна во 16:30 часот. Тоа е идеално време, дали семен ручек и вие седнувате да седи. Ви доаѓа еден наш колега, чиј син е директор на Лукойл Македонија, кој е еден од најотворените пропагатори. Му дават разговор со човек што првпат во животот води дебата со некого, дали ме сакате. Значи, води дебата и наместо насловот «Добро е што сме сега во НАТО», излезе нешто на грај што се има друго. Излезе заклучекот «Така и ни треба кога не сме, кога сме во НАТО». Ме сакате. Да. Значи, тоа се толку добро уиграни работи да не бидеме наивни. Значи, Русија има толку една школа градена со децении. Во стариот систем таа многу не се менува. Само се менуваат наративите, се оди на тоа што сега треба да се покаже. И мислам дека се тие работи јасни со тоа што мислам дека ние како држава многу малку сторишме на тоа да го прекинеме и дотрудот на финансиски средства во оваа земја, дури и тогаш кога словенечките колеги ни кажа нас, еве колку пари доаѓаат од Орбан, преку Лјубљана доаѓаат во тие и тие ваши банки и на тие и тие ваши смети и ги добиваат. Таксативно не ги наработија тие медиуми. Па сега што сакаме ние за... Па зар немавме финансова контрола? Да, вистина е дека финансова контрола изгледа малце чепна во една наша телевизија што има национална фреквенција и се виде по тоа што таму новинарите се првпат 3 месеци не зедаја плата. Меѓутоа се тргна, без објаснување, имаме публикување и се си тече поинако. Туку медиуми не може да издржат, верувајте. Ние имаме 132 медиуми со дозвола за работање аудиовизуелни, значи радиостаници и телевизијски, некаде и едно и друго.
Иако да ви кажам искрено, тоа не треба да се дозволи, тоа у принцип не се дозволени. Имаме, што знам, и радиостаница, и телевизиска станица, дури и провайдер телевизиски овде, кај ни шири овој. Значи, практично не може да го контролирате, што он све ке пушти, нали? И истите тие си не интернет. И истите тие си не интернет, да. Не, ситуацијата вопшто не е добра, затоа што ние не... Мислам, јас тврдам дека после 2017 година имав очекување дека тука ке се сменат. Не се смени. Прво што не се смени, ани една набо, имате 12 години века седат тие луѓе, нелегално е тоа. Во македонска телевизија исто така, македонска телевизија сериозен. Ова е дезинформатор во јавноста. И ја имаме таа една ситуација, мислам дека во светски размери е чудна. Кај нас, добро е што странските амбасадори западните ни ставаат, нали, и црни листи и не опоменуваат. Меѓутоа, видите, јас често го зборувам јавно. Сите проруски, многу од проруските медиуми и многу пособено оние невладени организации и така натаму, трукат руска агенда со американски пари. Еве, пред два дена, НЕТ, што е Америчка организација, склучи договор за ексклузивна соработка со ВМРО ДПМН. Со ВМРО ДПМН знаеме, и Американската амбасада знае, кој е ВМРО ДПМН во однос на глобалната политика и целите на оваа наша држава. И вие што барате таму сега? Мислам, не знам како да ви кажам. Внатре да ги рефлопират. Не може да... Мислам дека тоа е многу наивно кога тоа го прат, бидејќи тоа не се покажа успешно и до сега. И тоа е оно што мене ме загрижува. Мислам дека нема овај... Се уште некаква, да речеме, многу малобројни се кај на себе. Не думите како цивил кои имаат јасна прозападна политика. Малу бројни се, скоро да не можеш да речеш ние, исто така мене ме загрижува, јас ке речам исто така, дека тие не можеш да забележите, не знам. Ке речете, не знам, Дојче Веле или, не знам, Радио Слободна Европа и така. Па јас ги читам, бугарското издание на Дојче Веле, прекрасно. И тие се најсилниот антируски медиум во редакција во Бугарија. Кај нас тоа не би рекол дека тоа е случај, не можам да речам секако и за... Па дури се проткаднува, дури еве јас некои одредени прилози во Гласна Америка и така натаму, не знам да ви кажа, бро. Има ли некој во тие кучи што може тоа да го малку, да го требе тој ориз од време на време? Тоа се сериозни пари. Зашто не ги поддржувате овие другиве медиуми? Тоа е затоа што сите ние што ја водиме таа политика, го правиме тоа со огромен ризик по семејството, по нашите деца, кои тешко може да добијат работа. Изложени сме на закани. И што да ви кажам? Денеска, повтор пат за 5 дена, ми моравме да ја минуваме гумите на автомобилот, повтор пат не се исечени мене. Сам што да ви речем. Тоа се случува стално. И знам кој го правоти тоа. Тоа е све околината, тоа се све... Тоа е еден... Има еден генералисимус, има многу војска овде, а нисите сме некакви потенцијални жртви. И нисите ке се револтирате. Зашто изостанува се тоа? Ние имавме еден човек што еден од тие што беше уапсен, однесе во затвор, прилично се потресе таа, да речеме, негова маса на преврзеници, дури меѓу медиумите се виде кој се со него, тоа е оној господин што досие го работи, најдоа кеш пари, немаше обяснување за нив. И никој не знае дека тој е пуштен. Без пикал какво обрадложение е пуштен после држање во затвор. А сношто го слушав, сите може би го слушавте, првиот свештеник на Бегорски зборуваше, го спомна тој Маријан како еден од најголемите уценувачи на неговата црква, застрашувачи и така натаму. Што да ви го објасниме? А од другата страна стоја, да речеме, некои владици, како тоа тој Петар, кој доби неодамна право да откупи емитува програма телевизиска. Навистина таа е ограничена, сателитска или не знам како се емитува таа. Интернет, веројатно е. Не, телевизија. Може да има и концесија. Концесија се му даде АБМУ. Зашо да му дадете на тој свештеник, па треба да му дадете на некој оджа утре, па некој рабин. Мислам, отварате врата за некој работи за кој очигледно се знае како. Јас ја гледам таа иностаница во мојата населба, таа поранешна Амазон.
Мислам, таа програма е апсолутно пророчка и апсолутно антивладина наша.